Добър ден, почитавани гледачи! Неделя, 26 април. При крајот на месецов, но не е ни при крај со нашите активности воопшто. Овде никош не се зборува за тоа што е при крај и што е почеток. Актуелността е важна. Во склопот на нашиот проект во соработка со Аджи Бадем Систина, болницата, клиниката од Скопје, секоја втора недела правиме по едно интервју со знаменити лекари, доктори, медицинари, професионалци, оние кои понудуваат анализа на проблемот кој го разрешуваат низ процедурите и постапките и знаењата во лекувањето на пациентите. Овде не сме да ги рекламираме, но да разговараме за тоа што најмногу го знаат, а го знаат тоа што го нудат вам како професионалци. Кога се гледа статистиките на Светската здравствена организација, иако ја има во повеќе форми, ние знаеме она познатата меѓународна здравствена организација или здравствени здруженија на докторите по сите гранки, тогаш излегуваат многу статистики за кои што некогаш велат дека провладува фармацевската индустрија, некогаш велат дека е науката, но и во еден или во друг случај е за почитување или за размислување за нив. Ако во 19. век болестите како колера, болестите како тифус ги коселе посебно во воените или повоените години целите популации и народи во Европа, тоа го поминала и Македонија и 13-та, и 15-та, и 19-та година, во истекот на 20. век и почетокот на 21. век крвните заболувања, срцевите заболувања и канцерогените заболувања се на високо место. Но кога се најде анализа нова, кога се разда анализата на процентот на заболеност со процентот на смртноста, некош дојдете во опозиција да размислувате дали лаички разведувајќи секако дали медицината напредува. Но кога ќе земете вкупниот број, тогаш ќе видите дека некои од процедурите се скратуваат и можноста на медицината да им помогне на заболените се зголемува и резултатите се поголеми. Зошто е тоа така? Генетски, преку прехраната, преку заради загадена околина, заради стрес, заради надраснување на зададената форма на човекот. Е, за ова последното и за сето ова заедно со мојава гостинка, докторка Дева Петрова, онколог и радиотерапевт, ке зборуваме следните 40 на минути, а по 20 минути, според законот е така, ке можете да се јавувате на 672313 и 672314 и директно со ваше мислење или случка да и се обратите на докторката, а под вас на таа ке ви упати според незиното мислење. Јас овде го започнувам разговорот со докторката Дева Петро. Докторке, добро дојдовте во мојава емисија. Добре ве најдов и ви благодарам за поканата. Ние лаиците сметаме дека вие докторите сте должни да не лекувате, но и должни сте според заклетвата, но и да барате излез од работите кои, за кои што ние не знаеме. Јас ги кажам грубо статистичките податоци за болестите кои што кога ќе се погледне по вкупниот износ са фрапанти, тоа се на милиони луѓе кои го завршуваат животот од ваквите болести за кои што реков. Така е. Малигните заболувања, значи, се едни од најактуелните заболувања во современата медицина. Сепак водечкото место им го препуштаме на кардиоваскуларните болести. Тие се 47 од сите кардиоваскуларни, така е, така за... Тие се основниот причинител за смртен исход од болест. Тоа се кардиоваскуларните заболувања, додека пак онколошките заболувања, значи или канцерот, е на второто место. Точно е она што го кажавте во најавата, дека и покрај големите напори што се прават во современата медицина, особено во онкологијата и од страна на фармацевските куќи, кои што инвестираат огромни средства во истражувањето и пронаоѓање на препарати кои што ќе бидат ефикасни во борбата против малигните болести, сепак трендот на ново заболени пациенти со малигни болести е нагорен.
Значи имаме се поголем број на новодиагностицирани пациенти со малигни болести, но добро е да се напомене дека и покрај тоа што имаме зголемен број или пораст на болните со малигни болести, се намалува смртноста како резултат на сите оние пронајдоци во современата медицина, нови начини и модалитети на лекување. Особено е намалена смртноста од малигните заболувања во западноевропските и развиените земји, каде што се обрнува посебно внимание на скринингот, на раната диагноза, бидејќи таа е основата за успешно лекување. Колку порано го откриете одредено малигно заболување, шансите за успешно лекување се многу поголеми. Денеска можам да кажам дека веќе треба да се заборави она на тема дека кога човек ќе добие диагноза за малигна болест, приказната е завршена и секогаш има тажен крај. Треба да кажеме дека точно е, има и такви приказни, но има и доста приказни кои што имаат среќен крај и завршуваат со успешно лекување и излекување. Така да малигните болести се болести кои што може да бидат излекувани. И тоа е мотивот, особено за нас лекарите кои што се бавиме со оваа проблематика, да имаме што е можно поуспешни приказни во нашата пракса, но сепак тоа ви велам зависи од повеќе работи, колку што имаме различни индивиду и различни пациенти, толку е и различна биологијата на туморот, бидејќи сепак генетскиот материјал на тој тумор потекнува од генотипот на индивидуата кај која што се јавува тој тумор и практично лекувањето се крои индивидуално и прогнозата е индивидуална и текот на болест е индивидуален, не можете тоа се да ставите во некоја статистика и во некоја груба бројка. Не се става во статистиката, докторке, ама статистиката сепак покажува и едно лице на појавата, на вистинитоста, нели? Така. Нешто за кое што можеме да се фатиме и да разговараме. Кога ќе гледаме статистиките, например, појавата на поголемиот број на канцерогени малигни заболувања се некаде после 45-та, 46-та година, па така. После 50-тите, па после 60-тите, некој цикличен развој се погледнува првите 5 години од деценијата, па 5 години како за намалување, па повторно како жаришта. Но работата е на друга, во друго ми беше прашањето. Ако ја немало статистиката, не значи дека ја немало болеста. Така е, точно. Значи сега има и современи методи на диагностицирање, порано не дека овие болести не постоеле, меѓутоа често пати смртниот исход или тешкиот тек на болеста се препишувал на непозната причина. Денеска веќе има современи начини на диагностицирање од радиолошки па земање на биопсија до поставување на екзактна диагноза. И со сигурност може да се постави диагноза за малигно заболување и да знаеме за што станува збор и како треба понатаму да се лекува. Вие споменавте една од причините, а тоа е генетскиот потенцијал или генетска предиспозиција. Подосно имаме начин на водење на живот од психолошки причини како услов, нели, како предиспозиција, па до она со што се храниме и така натаму. Јас во спремајќи се за оваа емисија прочитав и еден податок од Хјустонскиот институт кој вели дека не сме разгледувале еден правец од појавата на малигните заболувања, а тоа е прераснување на прототипот на човекот, колку што успеав да преведам, а тоа дека човекот има зададена форма психолошка и физичка со современиот начин на живење и исхрана, па и медицинска нега доведува до тоа да човекот ја прераснува својата форма. Па едни од клетките поминуваат од она што генетски им зададено во канцер или противник на клетките кои се веќе зададени. Јас толку успеав да преведам, се надевам дека нема да биде премногу лаички. Но ова тема кај нас не е разговарана. Го прераснува ли човекот својот формат? Па видете, значи, клетките на туморот или канцерските клетки не се ништо што доаѓа од надвор. Тоа се клетки кои што ние си ги носиме. На почетокот се тие нормални, кога човекот е здрав, но не се знае точната причина. Сепак малигните болести не се како инфективните, каде што имаме точен причинител, тоа е некоја бактерија, габа или вирус, ќе ја изолираме и ќе кажеме сега ова е причината за појавата на тоа инфективно заболување.
Кај малигните болести постојат повеќе ризик фактори кои што може да доведат до нарушување на оние нормални механизми на контрола кои што владеат во организмот на човекот. И кога ќе бидат нарушени тие механизми на контрола, одредена група на клетки практично може да излезат надвор од таа контрола. И основната одлика на клетките на малигните тумори е тоа што почнуваат неконтролирано да се делат. И колку е поагресивен туморот, тие се повеќе го изменуваат својот изглед и не наликуваат толку на клетките од кои што потекнуваат. Така да имаме тумори од кои што кога ќе земеме биопсија не можеме ни да предпоставиме од каде потекнуваат, дали е тоа од белдров, дали е од дигестивен тракт и слично. Значи, основната особина е способноста за неконтролирана делба, кое се нарушени тие нормални механизми, не ја знаеме точната причина, понекогаш може да биде генетскиот фактор, да има некој генетски дефект кој што во одреден период од животот се манифестира, понекогаш може да биде тоа некоја хронична травма која го иритира ткивото, тоа постојано се регенерира или настојува тоа оштетување да го надмине и во таа постојана делба и начин на регенерација наеднаш излегува од нормалните контролни механизми и почнува неконтролирано да се дели и да се создаваат тие малигни клетки. Понекогаш овие тумори остануваат само на местото каде што почнале тие клетки неконтролирано да се делат, но една од особините по која што малигните тумори се разликуваат од бенигните, бидејќи кај бенигните тумори имаме неконтролирана делба, па заради тоа доаѓа до создавање на тумефакт. Но тие клетки во многу личат на оние од кои што потекнуваат и ја немаат особината на малигните клетки да бидат разнесени со лимфната или крвната циркулација во други делови од телото, каде што ќе се вгнездат, повторно ќе се делат и ќе направат метастази. Значи, она што е незгодно кај малигните тумори е тоа што имаат особина да метастазираат и да се шират во далечни делови од онаму од каде што потекнуваат. Е, сега тука се прават разни истражувања да се види што е тоа што е доминантно, дали исхраната, дали надворешните влијанија, аерозагадувањето, изложеност на ионизирачко зрачање, внесување хронична изложеност на одредени хемиски иритативни материи. За одредени тумори некои фактори имаат поголемо значење, да речем исхраната од особена важност е за туморите на дигестивниот тракт, аерозагадувањето, пушењето, еден од број еден ризик факторите за карциномите на бели дробови, механичките травми се број еден, како да кажам, за туморите на мекото ткиво, на коската, коска која што е изложена често пати на травми, може да биде еден од ризик факторите за појава на малигно. И пациентите, и лекарите, кога се зборува за било која болест, велат треба да се диагностицира, да се открие на време. Така е. Што значи тоа за нас? Зборуваме овде со вашите колеги, велат постои висока или помалку висока или ниска медицинска култура на проверка, систематска проверка на својот организам. Меѓутоа, постои еден клуч во главата кај секој од нас кој вели, ај не мора често да се оди на доктор, кај лекар. Замислите, ако на секој три месеца одиме да тражиме дали имаме малигни заболувања или не. Така е. Значи, точно е едното и другото. Сега зависи, има одредени ситуации каде што треба да се оди на редовни прегледи. Постојат така наречени скрининг тестови. Тоа се тестови кои што се прават кај здрава популација која е под поголем ризик да заболи од одредено малигно заболување. Такви востановени скрининг тестови се скрининг тестовите за карцином на дојка кај жените, карциномот на грлото на матката, значи оние редовни ПАП тестови кои што се прават еднаш годишно или доколку 2 до 3 теста се последователно негативни, веќе може и на 3 години да се повторува. Кај мажите, значи, после 50-та година од животот, контролата на ПСА или простата специфичниот антиген, бидејќи тоа е едно од најчестите малигни заболувања кај мажите. Во последно време, поради изголемената инциденца на карциномите на дебело црево, исто како скрининг тест се користи тестот за окултно крварење во изметот,
кој што е буквално банален тест, се зема само дел од изметот, не е воопшто инвазивна метода и тој се советува да се прави после 50-та година или порано, доколку кај некој постои фамилиарна предиспозиција. А инаку, точно е, дека не може, не постојат за сите малигни заболувања скрининг тестови, значи, да речеме за тумори на мозок, вие не можете секоја година да одите и да правите магнетна резонанца на мозокот за предвреме да го, или навреме да го откриете туморот на мозок. Значи, за некој тумор едноставно доволно е човек да се јави на лекар кога ќе ги почувствува првите симптоми. От типа, имаме и случаи во праксата да дури онаму каде што постојат тестови за рана детекција, ова како што кажуваме карцином на дојка, има многу жени кои што ја гледаат промената, свесни се дека нешто се случува, но сепак не одат на преглед или имаат вонредни крварења вагинални и повторно не се јавуваат на гинеколошки преглед. Значи тоа треба да се избегнува, да не се плашат пациентите да се јават на лекар, бидејќи не мора да значи дека секое крварење или секоја напипана грудка во или тумефакт во дојката мора да е нешто лошо. Дури и да е, ако се открие на време, шансите тоа да се изликува се многу поголеми. Тоа е целта на раната диагноза. Има веќе современи методи, како што е PET скенот, кој што го има во клиничката болница Аджи Баден Систина, кој што е, како да кажам, една од последните методи во диагностиката, од најсовремените методи во диагностиката на малигните болести, особено онаму каде што не може да се открие каде е примарната локализација или доколку станува збор за проширена болест да се види во која етапа е. Доктори, кога гледаме годишните извештаи, јас кога разговарам со вас, докторите, не сакам да го експлоатирам податоците од статистиката, ама са нужни, нели? Затоа се извинувам ако изгледаат малку така грубо. Податоците велат вака дека од новите протоколи за хирургија и за лечење на канцерогените болести, намалување на хемотерапијата, воопшто во употребата на хемотерапијата се процентите се намалуваат последната деценија, веројатно има и некој нов третман хемиски, нели? Така. Но се намалуваат за сметка за радиотерапијата или другите алтернативни нови начини на лечење на канцерот. Така. Како е кај нас? Па кај нас ние ги пратиме светските трендови, морам да кажам, особено, значи во нашата болница имаме современа опрема за третман, за зрачна терапија или радиотерапија кај малигните болести, а исто така не сме ограничени само на фондовските препарати, бидејќи пациентот сам се финансира. Значи, доколку може финансиски тоа да си го дозволи, може да ги добие во третманот најсовремените препарати кои што се користат во лекувањето на малигните болести. Инаку, точно е дека хемотерапијата има најмногу изразени токсични ефекти, бидејќи представува системски третман, за разлика од радиотерапијата, кој е локален третман, како да кажам, тоа е како пандан на хирургијата. Меѓутоа, во онкологијата се прават истражувања да се најдат за поедини типови на хистолошки типови на тумори или тумори кои што потекнуваат од различни органи во организмот на човекот, се бараат нови препарати и најчесто новите препарати, тоа се така наречени биолошки препарати или целни препарати, се добиваат со правење на обсежни истражувања на биологијата на самиот тумор и на тој тумор се откриваат голем број на рецептори, медиатори, кои што доколку се блокираат со соодветен лек, на тој начин се уништува туморската клетка или се спречува понатаму да се размножува. И точно е дека овие биолошки препарати или оваа целна терапија е многу како да кажам, корисна, понасочена во третманот на овие малигни болести и со многу помалку несакани токсични ефекти за разлика од хемотерапијата, но сепак хемотерапијата представува и се уште е еден од стандардните методи на лекување. Значи, не за сите локализации постојат специфични биолошки препарати или целни препарати за одредени заболувања, хемотерапијата е број 1. Како што е се да речеме туморите на тестис, карциномот на дојка, карциномот на бели дробови, имаме тука и биолошки препарати, но сепак хемотерапијата е еден од стандардните периоди во лекувањето. Така, кај вас
Вообичаено е лекарите да се каже дека лекувањето отприлика како торта, која што има низа на тесто, па разни филови и сето тоа треба да се гледа во целина, а не да се гледа издвоено, зашто резултатите тогаш се многу помали. Но, вие сте специјалист по радиотерапија, што е тоа всушност, кога ние пациентите ваши, лаиците, кога слушнат, размислува дека се работи за некакви жици, некакви таласи, нешто што е као вселенски брод. Што всушност се работи? Па, точно е дека радиотерапијата е една од посовремените тераписки модалитети во лекувањето на малигните болести. Таа е гранка која што има во себе како комплементарна наука има физиката вградено, така да без физика ништо не правиме во радиотерапијата. Инаку, освен физиката, многу важни во радиотерапијата се информатичките достигнувања, новите, значи, софтверски системи, новите апарати, кои што обезбедуваат посовремени начини или методи на третирање на пациентите со малигни болести. Инаку, радиотерапијата буквално подразбира користење на ионизирачки зраци во лекувањето на малигните болести. Те ионизирачки зраци може да бидат со ниска енергија, па имаме апарати, значи, кои што се нисковолтажни или нисковолтажна радиотерапија, или пак станува збор за мегаволтажна или високоволтажна радиотерапија. Најчесто се применува оваа високоволтажната радиотерапија, бидејќи со неа може да се третираат тумори кои што се наоѓаат на поголема длабина во телото на организмот на човекот, додека со нисковолтажната само оние површни лезии кои што се некаде на кожата или под површината на кожата. Во нашата болница ние располагаме со линеарен акцелератор, едно од најсовремените генерации на линеарен акцелератор, тоа е машината Трилоджи, која што користи мегаволтажни икс зраци, има можност за користење на електрони. Со оваа машина, практично и со софтверскиот систем со кој што располагаме, може да се спроведуваат повеќе техники на зрачење. Онаа стандардната 3D конформална радиотерапија, интензитет модулирачка радиотерапија, како и стереотактична радиотерапија или радиохирургија. Е сега, што значи тоа, да речеме, за пошироката јавност, да не многу стручно елаборирам? Значи, со овие посовремени варианти, како што се интензитет модулирачката радиотерапија и стереотаксата, се обезбедува поголема заштита на околното здраво ткиво, а со тоа, нели, кога повеќе го заштитувате околното ткиво, имате можност да доставите повисока доза во туморот и на тој начин да имате поуспешно лекување. Интензитет модулирачката радиотерапија, самиот термин кажува дека зракот додека ротира, значи околу таргетот, а целта или таргетот е туморот, го минува својот интензитет. Зависно од тоа на патот, дали му се наоѓа некој ризик орган, срце, белдроп, значи рбетен мозок, кога ќе најде некој ризик орган, според тоа на софтверски како е програмиран, како е направен планот, тој го намалува тука интензитетот и го штити здравото ткиво и органот. Кога ќе дојде од страната каде што е туморот или целта, која што ја третираме, се зголемува интензитетот на зракот и на тој начин, практично, зрачниот сноп е, велиме дека е конформален или се прилагодува на формата на туморот. Се постигнува убав распоред на дозата и при тоа се штитат максимум органите од ризик. Интензитет модулирачката радиотерапија, слично како стандардната 3D, трае подолго време, третманите се подолго трајни, по 4-5 недели, некогаш и 6 недели, значи се користат стандардни режими на фракционирање, за разлика од оној последниот, како да речам, крик во радиотерапијата, тоа е техниката на стереотактична радиотерапија или стереотактична радиохирургија, каде што може овие високи дози да се достават во неколку фракции, значи тамо се ставаат минимални маргини, многу прецизно се прави зрачењето и
Предноста на стереотактичната радиотерапија е време трајањето. Значи, тука во една, три до пет фракции го завршувате зрачниот третман, со тоа е по-комфорно за пациентот, но не секогаш таа техника може во сите ситуации да се примени. Доктор Кикеми, простите за една минута да повторам дека еве, го поминавме оној дел што по закон ни е даден за да водиме разговор без да имаме вклучување или реклами. И сега можеме директно да се вклучувате на 672-313. Мојата гостинка, докторката Дева Петрова, ви кажуваше за својата специјалност, а вие поставувате прашањата со најголема доза одговорност ке ви одговори. И ќе го продолжиме разговорот со два правца. Модернистичкиот израз на она што вие го правите денес, вели екипа, затоа што и сами рековте дека знањето на докторот е една работа, овде е потребен информатичар и физичар. Значи, сето тоа во една екипа. Ги прочита протоколите за лечење на канцеровите болести во кои што најпознатите светски клиники имаат екипи од 10-15 луѓе, посебно во радиологија, меѓу кои што доктори на науки од сферата на физиката, од сферата на информатиката и така натаму. Колку медицината станува комплементарна со другите науки со цел да се направи успешно лекување. Значи не мора да знае да има медицински знаења физичарот или информатичарот. Така е. Па видете, станува се повеќе, значи комплементарно, бидејќи гледате дека информатиката е неоспорно веќе комплементарен дел од секоја наука, да. Точно така, станува веќе начин на живот. Значи, тимот за радиотерапија го сочинува лекарот, кој што е задолжен за поставувањето на индикација за зрачна терапија. Значи, тоа е оној кој што проценува дали кај одреден пациент треба да се спроведе зрачна терапија или не. Го пропишува протоколот за зрачна терапија, методата ја избира, значи, по која метода ќе се спроведува зрачењето, додека пак за изработка на планот е задолжен медицинскиот физичар, значи, кој ги прави пресметките и откако ќе ја направи пресметката поне што го задал докторот, заедно го анализираат планот и гледаат дали тој ги задоволува потребите, она што велите вие, на протоколите кои што се зададени за третман на одредени малигни болести. Потоа, третиот чекор е радиолошкиот технолог. Значи, тоа се колеги кои што работат на самата машина, кои што управуваат со линарниот акцелератор, го местат пациентот и се одговорни за сето она кое што вие сте го направиле со физичарот да го спроведат така како што е планирано да се спроведе. Така да, ова се три карики кои што се поврзани меѓу себе и представуваат една целина, се надополнуваат едни со други и било која од овие карики, ако е неуспешна или ако не е на ниво, целиот процес може да биде искомпрометиран. Затоа, самиот третман, дисциплината бара тимска работа и пред се во донесувањето на одлуката за третман, често пати потребен е понекогаш и мултидисциплинарен пристап, значи да се дискутира тоа и ние го правиме во нашата болница на онколошките конзилиуми, да се продискутира случајот со хирурзите, со радиолозите, да се изанализираат сликите предходно, значи правени со диагностичка цел, исто така со патолозите по однос на хистолошкиот тип на туморот и за да се има успех во третманот, потребен овој мултидисциплинарен пристап во работење. Доктор, да повторам уште еднаш, 672-313, кога сме кај постапката за лечење по диагностицирањето, сите развиени болници во светот, и да не ги спавтуваме повторно протоколите, имаат и психолог кој разговара со пациентот на кого што му е диагностицирана таква болест. И велат дека стартот на примањето на податокот дека е од нешто болен е половина веќе до патот од лечење. Јас овде нема да се пошегувам, ќе ви кажам еден пример кој што ми го кажа керката на нашиот глумец, покоен глумец Костовски, Ана Костовска, која вели кога татко ја знаел болен од канцер, му знаел да каже, не можам да го фатам тоа. Јас рак фатив, па не можам да го фатам ова или она. Така да вели, може би 6-7 години одживеа, знаејќи дека го носи тоа во себе. Колку ваквиот пријем е многу важен, колку и пациентите.
Мислам дека е многу важен, бидејќи сите ние да отидеме за банална работа, да завршиме на шалтер, па ни е многу важен приемот од другата страна, а камоли кога имаме, кога станува збор за некоја сериозна работа, особено за здравието, кое што ни е најважно. Сметам дека особено оваа гранка, онкологијата и радиотерапијата како составен дел, треба да им пружи на пациентите, освен она стручна грижа, да им пружи психолошка поддршка. Затоа тимот треба да има изострено чувство за тоа колку пациентот се наоѓа во една сензитивна фаза, да биде трпелив, да го сослуша, значи да му каже дека не секогаш се работите така безизлезни како што изгледаат на прв поглед. Многу е важен тој човечки момент, етиката пред се секогаш не краси нас како медицинари, треба да биде една основна одлика на нашиот карактер, да бидеме етични и морални, но сепак треба да покажеме и големо разбирање, да најдеме начин како да се доближиме до пациентот, како да му го објасниме тоа на најсоодветен начин и начинот на лекување и едноставно пациентот да почувствува дека не е сам во борбата, дека има некој кој што ќе биде до него, кој што ќе се грижи за него во целиот тој период и нормално кога ќе имате таков пристап и успехот на лекувањето е многу поголем и пациентот, многу е важна довербата помеѓу пациентот и лекарот, така да тој тогаш ќе верува во тоа што му го предлагате, ќе го прифати како такво, нема да има отпор, кога немате отпор кон некоја работа, ефектите или резултатот од лекувањето е многу подобар. Докторке, радиотерапијата е процедура во лечењето на канцерите. Колку пати се употребува, како се употребува, сватете го во смисла на прашањето, што пациентот треба да прави кога ќе завршите вие со вашиот третман, а тој дојде дома со, не само со психолошката представа, него со измените ритам и начин на живот. Да. Значи, радиотерапијата е практично неинвазивна метода, тоа секогаш им го велиме на пациентите, бидејќи кај нив постои една фобија кон радиотерапијата, некои пациенти дури и повеќе се плашат од радиотерапијата, отколку она зрачење кога ќе им се спомне, отколку од самата хемотерапија. Значи, тоа е локален третман, не велам... Се плашат од оние црвените кручиња. Да, тоа се значи зраци кои што се невидливи, пациентот не го гледа тоа зрачење, меѓутоа како напредува процесот на зрачниот третман, ние не велиме дека зрачењето е лесен третман. Тој има и свои несакани ефекти, но тие се реверзибилни, поголем дел од тие несакани ефекти по завршување на зрачењето се повлекуваат и пациентот се враќа во нормален живот. Значи, едно од прашањата е дали пациентот е безбеден за околината. Да, абсолютно. Пациентите кои одат на зрачна терапија не зрачат, значи, туку примаат зрачење. Значи, тоа е сосем различно од она кога добиваат радиоактивен изотоп во себе. Тие го носат изотопот и додека тој не се елиминира, тие се опасни за околината. Да, ова е сосем различно. Ова е зрачење од надвор, значи, во радиотерапијата. Треба сосема нормално да се однесуваат, зависно од тоа која регија се зрачи, даваме одредени препораки. Пример, ако се зрачи дел од цревата, ако се опфаќаат, велиме дека треба да се обрне внимание на исхраната, да не се јаде храна која е зачинета, газирана, значи нешто што е луто, што иритира свежа храна, повеќе да биде таа термички обработена, бидејќи цревата се надразнуваат во тек на зрачниот третман, може да се јават проливи. Потоа исто така, ако се зрачат бели дробови, дел од хранопроводот може да влезе во зрачното поле, па да има отежнато голтање. Исто даваме препораки поднос на исхраната, како да се однесуваат, ако се јави црвенило на кожата, значи соодветна локална тоалета на кожата во зрачната регија, предходно се објаснува пред отпочнување на зрачниот третман, што ќе следи во тек на третманот, кои се очекуваните несакани ефекти, се дискутира и во тек на третманот пациентот еднаш неделно доаѓа во амбуланта и
дискутираме околу тоа дали има никакви симптоми, никакви несакани реакции. Така да постојано сме во контакт. Најчесто стандардните режими на фракционирање траат 4 до 5 недели. Тоа е вкупното време трајање на зрачната терапија. Обично се зрачи 5 дена во неделата со 2 дена пауза, викендот. Значи, такви се протоколите, не заради тоа што викендот е неработен, туку заради тоа што е потребно време за здравите ткива и органи да се опорават и да може да продолжат со третманот. А самиот третман е многу краток на апаратот, значи тоа се неколку минути. Ние да повториме дека емисијава е во живо и можете да се јавувате, а инако сите останати податоци според нашиот договор докторката ќе ви ги презентира и на крајот ќе ви оставиме и можност за контакт, како што е обичајот во оваа емисија, но сепак искористете ги следните 10 минути за да ја прашите нешто докторка Ренку. Се разбира, недела е и прва убава недела, па граѓаните многу не гледаат телевизија, ама имаме доволно репризи да испратиме пораката која сакате да сакаме да им ја кажеме. Докторке, во лечењето на вака крупни болести, психолошки и со сет организам се сретнуваат луѓето, но не идуваат на еден друг проблем. А тоа е, кога се најдеш пред зид, се обидуваш на било кој начин да го заобиколиш или ако можеш да го прескокнеш. Достапноста на разни рецепти преко интернет е нешто што секој од них може да го добие. Меѓутоа, барањето на лек, како што се вели, е бескрајен. Повде е место за многу разни рецепти, те од ова, те од она, те вака, те на ова, на ваква основа, те на онаква основа. Колку науката вели, потребни ли се тие, осен на психолошки начин, дека психолошки потреба, да, дека се смируваш со тоа што некакви листи, така, листи, некакви трепки донесуваш во себе? Така. Вака, видете, има, тоа се вели во онкологијата и во медицината стандардна, постојат комплементарни медицински гранки, па во светот тоа се практицира, меѓутоа постојат посебни специализирани установи кои што се бават, да речеме, со хомеопатија, со акупунктура, јога центри. Еве сега во последно време на националната мрежа за третман на канцер, значи се појави препорака за користење на јогата кај пациентки кои што се оперирани од карцином на дојка, дека помага практично како една алтернативна метода е во лекувањето. Но да не забораваме, не сама, како... Да, комплементарно, значи да се надополни со оние стандардни методи на лекување. Понекогаш акупунктурата, хомеопатијата може да помогнат за намалување на несаканите ефекти од спроведените онколошки хемотераписки третмани или од зрачните третмани. Но сепак кај нас не постои организиран начин како таа комплементарна медицина се практицира, туку повеќе тоа е оставено на индивидуална иницијатива на пациентите, па пациентите почнуваат да истражуваат што велите на интернет или слушаат од еден од друг некакво лично искуство, пробуваат нели да користат разни препарати. Ние тука не навлегуваме во тој дел, тоа е избор на пациентот, нити сме компетентни, нити имаме искуство со тие препарати. Обично нашата сугестија е додека трае стандардниот третман да не се мешаат многу различни препарати други, алтернативни, кои што може би ќе дадат некаква несакана реакција за која што ние не сме толку упатени, а пациентот, бидејќи сам го менаджира тој процес, нема кој да му помогне во тој момент и да процени дали е тоа од лекот, од стандардната терапија или од она што алтернативно го зема. Така да обично нашиот совет е да се држат до стандардната медицина додека не го завршиме комплетното планирано лекување, а потоа може по собствен избор, на собствена одговорност да користат некој алтернативни. Овде ќе искористам вашето присутство за една помалку интересна, но не научна работа. Тоа е простојен из Балканот и една телевизиска емисија во која што дојде до расправа помеѓу алтернативен медицинар и стандарден доктор, во која што дојде до дебела расправа околу употребата на
масло од канабис, знам дека прашањето не е висте научник, но сепак ова предизвика на Балканот големи реакции од еден така војерски простор до научен простор. Има ли нешто во тоа? Ева, иде наш актер се јавува од Средна Америка и вели, се лечам со тоа. Никаде, да, постојат такви центри, има да речеме во Мексико, во Јужна Америка, во некои дури земји во соседството се легализира како еден од начините на третман, но не единствен начин на третман. Значи може да се користи маслото од канабис, но треба точно да се знае кога, како, во која доза, ви велам, треба да има некој кој што ќе го менаджира тој процес. Инаку, да, постојат такви искуства и постојат истражувања кои што покажуваат дека помага во лекувањето, нормално, некако носечка терапија. Што е тоа што нема да го спратат моји гледачи како реклама за клиниката Аджибаден Систина? Што е тоа што според вашето искуство и знаење се разликувате систем трилогија? Или? Пошто вие мислите дека на пациентите кои се јават кај вас ќе им нудите оптимални услови за помош? Па видете, значи, оно по што се разликуваме, оно што го набројав на почетокот. Прво, станува збор за едно од најсовремените машини, значи линарни акцелератори за третман на малигните болести. Прво, тоа е основната разлика. Тоа вие, како што оди напред технологијата со телевизорите, имате нова технологија на производство, како што оди компјутерот, како што имате верзии нови на Windows, така има нови верзии на машини кои што се користат. Значи, ние имаме една од најновите верзии на тие машини за третман и можноста да ги користат сите овие техники на спроведување на зрачна терапија. Не само 3D стандардната или конформална радиотерапија. Значи, тоа е тоа по што се разликуваме. Можеме да ги практицираме и интензитет модулирачката радиотерапија и стереотактичната радиотерапија. Исто така се разликуваме нормално по условите кои што им ги нудиме на пациентите. Значи, просторот е осмислен, пријатен, вниманието кое што им се посветува, оно што рековте што е мощно важно, поддршката која што им се дава, пациентите си доаѓаат во точно закажан термин, нема чекање, нема нервози, нема дополнителни фрустрации, тој мултидисциплинарен пристап, ако имаме потреба од некаква консултација или од дополнително испитување, го прави тоа, значи во истиот момент, во истата болница, нема шетање од зграда во зграда, не се праќа пациентот да го земе резултатот, значи комплетно процесот на менаџирање е сосема поразличен. Пациентот доаѓа и целокупната грижа за пациентот останува на стручниот персонал кој што работи во болницата. Кажавте една работа која повеќе е организациона форма, или дилемите од 90-тите, од 2000-тите. Во светот, јас вака ќе ви прашам, не е врзано со вашата стручност, но со вашето искуство во работата во медицината. Количество на средства што минатата година јавното здравство во Америка го вложи во развој 10 пати поголемо од поединичното вложување на најпознатите клиники во Америка. Америка е врв на медицината. Така. Значи, минатата година се опремени 10, мислам, врвни истражувачки центри со технологија која што според буџетот на Соединетите Американски држави изнесува 50 милиарди евра. Само технологија, што е огромна цифра за било која држава во светот. Трендот на помагање на јавното здравство во светот е покачувачки, посебно во Америка. Што е ли вашето искуство? Па видете, тоа е правилно, бидејќи ако ние велиме дека здравјето нема цена, тогаш на вистина е така. На вас ви треба здрава популација за да имате општество кое што успешно ќе функционира. А и за да го рано диагностицирате процесот не само кај малигните болести, значи и за другите патологии, ви треба современа диагностика, ви треба инвестирање во тоа. Не велам сега дека ние можеме да се споредуваме со овие високо развиени земји, но треба да се држи чекор и сметам дека треба
да постои взаемна соработка помеѓу јавното и приватното здравство, бидејќи ако некој инвестирал има пари тоа да го направи, зошто па на крајот на криштата осигурениците да не имаат придобивка од тоа и да го користат и покрај тоа што тоа е во приватна болница. Значи, како да кажам, повеќе треба да се гледаат јавното и приватното здравство како некои соработници, отколку да постои некаков опортунизам. Бидејќи крајната цел е здравието на човекот. Дали тој ќе ја заврши интервенцијата во приватна болница или во јавна установа, ако тоа добро се направи, ако е најдобриот начин тој, треба да се направи таму каде што најдобро ќе биде завршено. Така. Докторки, на крајот од емисијава сме, знаеме и јас и вие и моите гледачи, кажавме статистичките податоци за бројот на заболени од оваа болест и вообичаено е овде во оваа емисија да моите гости ги замолиме за за однос кон моите гледачи, некојаш мора да видат на жалост и ваши пациенти. Така. Како може да ве најдат? Од гостите од Аџибаден Систина, сите кои беа овде велеа, дојдете, ќе бидете примени. Така е. Значи, секој пациент кој што има потреба од консултација онколошка, значи, или мислење во врска со зрачна терапија, може да тимот кој што работи на одделот за онкологија и радиотерапија, е лоциран во болницата Аџибаден Систина, значи на влез Б, при влезот во болницата на информациониот пулт ќе бидат упатени пациентите каде да се обратат или го имаат телефонскиот број. Нема да бидат вратени. Речи си да не ни се случило до сега да вратиме пациент. Ако не е закажан само пациентот, ќе мора малку да се стрпи понекогаш да почека, но во секој случај нема да биде вратен. И постои број на болницата кој што може да се најде и на информации, на кој што може да се закаже за преглед. Значи, со мене јас сум доктор Дева Петрова, работи колешката доктор Славица Кралева и целиот тим на медицински физичари, радиолошки технолози, медицински сестри кои што се грижат за третманот на пациентите со малегни болести. Еве, во кон иста цел сме, а тоа е нашата работа во телевизијата е пренесување на вистински информации, а одлуката за тоа каде ќе се лечите на пациентите, така, а како ќе се лечат е во соработка со вас или со некои ваши колеги. Јас си благодарам што 45 минути нешто повеќе бевте гостин во моја емисија и моите гледачи од Источна Македонија ќе може да ја проследат своја заедно со репризите и да се информираат за она што вие го трудите како научник и како лекар. Уште еднаш ви благодарам што бевте гостин. Ми беше задоволство. Поштовани гледачи, ова е неделнава емисија за во соработка со Аџибаден Систина. За една недела пауза повторно ќе имаме гостин од некои од еминентните лекари, ќе биде на време најавено за кого, со кого и за што ќе зборуваме, а вие слободно се јавувајте ако немате трпение да се јавувате од регионов или поради тоа што денес е убав ден. Не се лутиме ние, ниту докторката, поминете си го убаво денот, сончев е. Тамо каде што се најуваат дождови, ќе почекаме и да се разведри. Во секој случај, ние секогаш стоиме на ваша услуга. Дури и нам да ни се јавите на мојот телефон или на телефонот во Ирис Телевизија, ние броевите на докторите кои се наши гостеви, ќе ви ги дадеме и начинот на кој може да комуницирате или да контактирате со нив. Ви посакувам пријатна вечер и се гледаме. А се гледаме со друга емисија во Ирис Телевизија. Ги имаме секој ден од 17:30 и секој утро од 8 часот, а филувани во текот на денот уште со неколку наши авторски емисии. Ние постоиме заради вас. Довидување.